почитувани припадници на специјалната антитерористичка единица, почитувани претставници на Министерството за внатрешни работи, почитувани членови на владата, почитувани роднини и пријатели, почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите и гости. Ми претставува чест и задоволство да бидам дел од овој настан со кој се одбележува денот на формирањето на специјалната антитерористичка единица Тигар. Станува збор за значаен ден од историјата на нашите безбедносни сили. Специјалната антитерористичка единица денес е синоним за обученост според највисоките стандарди кои ги налага борбата против тероризмот и високиот насилен криминал. Припадниците на оваа единица се олицетворение на професионалноста. Единицата Тигар како колектив е збир на максимално посветени, врвно обучени поединци, со максимална храброст и подготвеност да се спротивстават на секој предизвик кој може да биде закана за безбедноста на земјата и на граѓаните. Со нашето членство во НАТО и на глобалната коалиција за борба против тероризмот, Северна Македонија го адаптираше воено-безбедносниот систем според стандардите на НАТО. Во таков систем, според највисоките стандарди на Алијансата, свое најзначајно место има и специјалната антитерористичка единица, која е оспособена за борба со насилниот екстремизам и тероризам, да спроведува највисоки борбено-технички вештини. Специјалната антитерористичка единица е гарант на еден од приоритетите на нашата држава, како што е борбата против тероризмот, радикализацијата и насилниот екстремизам. Тој приоритет ја вклучува заштитата на националната безбедност и безбедноста на сите граѓани на нашата земја. Во текот на изминатите 41 година, од основањето на единицата до денес, таа постојано ги следеше современите безбедносни предизвици. Трансформацијата на оваа формација во специјална антитерористичка единица произлегува токму од потребата да го прилагодиме нашиот безбедносен систем со новите стандарди за борба против глобалниот тероризам, како една од заканите на нашето време. И внатре во самата единица растеа и се усовршуваа критериумите и стандардите. Припадниците на оваа единица се апсолутно свесни какви ознаки носат на својата униформа. Таа чест и привилегија да бидат дел од специјалната антитерористичка единица Тигар бара крајно високи и специфични вештини и етика, и сите припадници на единицата ги исполнуваат овие стандарди. Тие високи критериуми и стандарди се силна мотивација за многу млади луѓе кои имаат амбиција да станат дел од оваа единица на Министерството за внатрешни работи. Токму поради тоа, владата секогаш го поддржува Министерството за внатрешни работи во континуитет да вложува во развојот на единицата. Јас сум уверен дека специјалната антитерористичка единица Тигар ќе продолжи да биде високо мотивирана, врвно организирана и подготвена служба за заштита на мирот и безбедноста на граѓаните и за заштита на уставниот поредок на нашата земја. Вие и вашата единица испраќате силна порака дека Република Северна Македонија има добро подготвен и функционален систем за национална безбедност, за борба против сите облици на криминал, а особено за борба против тероризмот. Почитувани припадници на специјалната антитерористичка единица Тигар, ви го честитам денот на формирањето и во име на граѓаните на нашата земја ви посакувам натамошни успеси во извршување на вашите задачи. Ви благодарам.